Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Еве ги насловите во централните вести. Бујар Османи ексклузивно за Канал 5. Имаме датум. Оваа година ние почнуваме преговори. Холандија бара Македонија да се одвои од Албанија. Дали Катица Јанева уште утре излегува од шутка? Адвокатите сметат дека не може да влијае врз сведоците. Новинарката Јорданка Ивановска тврди, Кежаровски ме нападна. Тој без коментар. Екологистите од Вардар среде Скопје го вадеа срамот на институциите и несовесните граѓани. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи во ексклузивна изјава за Канал 5 открива дека во октомври дефинитивно Македонија добива датум за преговори со Европската Унија. Дополнително Османи е оптимист дека не само што ќе добиеме датум, туку првите поглавја ќе ги отвориме уште во декември оваа година. Во продолжение гледате дел од разговорот со вице-премиерот, а целиот подоцна во вестите. Јас мислам да, еве може би прв пат вака оптимистички ќе го кажам, дека мислам дека оваа година ние почнуваме преговори. Само дилемата, иако сметам дека предлогот ќе биде декември 2019 за започнување на првата меѓувладина конференција, тука не можам да кажам дали декември или јануари, кога технички ќе биде спремен процесот, меѓутоа сум убеден дека добиваме датум за започнување на преговори. А кога сме веќе кај евроинтеграциите, холандскиот министер за надворешни работи Стеф Блок изјави дека Скопје и Тирана треба да се третираат одделно кога станува збор за почнувањето преговори со ЕУ. Проширувањето е повторно на агендата во октомври. Среќен сум што одговорив на прашањата што ми беа поставени, но нема да има изненадувања, бидејќи ставот е ист како што разговаравме пред летото. Верувам дека Северна Македонија и Албанија треба да се оценуваат одделно, затоа што тие се две различни земји со различни проблеми и различна прогноза. И порано кажав дека нивото на напредок во Македонија е поголемо отколку во Албанија, изјавил министерот Блок на седница на Комисијата за европски прашања, пренесува иранската телевизија Top Channel. Според него Албанија е друг случај кога се споредува со Македонија. Дали Катица Јанева уште утре излегува од шутка? Адвокатите сметат дека не може да влијае врз сведоците. Новинарката Јорданка Ивановска Јоци тврди дека синоќа била нападната од колегата Томислав Кежаровски. Како доказ ги посочува и снимките од безбедносните камери. Јоци вели дека инцидентот се случил во момент кога таа пристигнала пред домот на својата пријателка, каде што ја чекал Кежаровски. На синокешниот инцидент предходеше Facebook преписка меѓу Ивановска и сопругата на Кежаровски. Кежаровски не го демантираше настанот, а на прашањето како знаел кога и на кое место ќе дојде Јоци, кратко одговори: «Немам коментар». Жестоките преписки преку социјалните мрежи меѓу новинарите Јорданка Ивановска Јоци, Томислав Кежаровски и неговата сопруга Марина добија еден поинаков непосакуван тек. Ивановска Јоци тврди дека синоќа во скопската населба Лисиче со пцовки и навреди била нападната од Кежаровски, а како доказ вели има и снимки од безбедносните камери. Таа на Фейсбук напиша дека новинарот ја чекал пред куќата на незината пријателка, каде заминала да прослави роденден. Кежаровски застанал пред прозорот на незиниот автомобил и влегол во отворен конфликт. Јас го одминувам со колата, барам место, ја вртам колата назад, тој ме гледа оддалеку, чекори кон мене, застанува со вклучен мобилен во рака пред да се доближам и ме чека пред куќа. Кога застанувам токму пред портата на другарка ми, го здогледувам од лево преку прозорец, пошто тој се нафрла. Немам објаснување како знаел дека во тоа време ќе стасам, но имам две логични тези. Во 19 часот разговарав со другарка ми и кажав дека ќе дојдам некаде околу 21 часот. Настанот се случи некаде околу 20 часот и 30 минути. И втора теза, полициски пријателчиња да следале GPS и некој да му дојавил за моето движење, напиша Ивановска Јоци на Фейсбук.
По кусо време, откако Кежаровски сватил дека планот за да ја заплаши му пропаја и откако поради викањето соседите почнале да излегуваат од своите домови, тој си заминал, објаснува новинарката. Кежаровски во телефонски разговор за Канал 5 не негираше дека се случил ваков настан, новинарот само рече дека секогаш ќе реагира доколку некој на било кој начин ги навреди неговите сопруга и дете. По ова се поставува дилемата од безбедносен аспект, од каде Кежаровски знаел во колку часот и каде ќе дојде новинарката. На прашањето на Канал 5 за ова, тој кусо одговори дека нема коментар. Дали предпоставките на Ивановска се можни, разговаравме со поранешниот полициски началник Љубомир Ѓурчевски. Кога се сомневам дека во конкретниот случај некој од службите, зборувам она што е битно во моментот, дека некој од службите имал било каков интерес да даде некому податоци, но не ја исклучува можноста, нели, по оние приватни канали, другарски, пријателски, така натака, затоа што ние генерално во оваа држава, ако не е 100%, ама 50%, знаеме кој новинар со кого е близо, кој новинар со кого се дружи, кој полицаец со кого се дружи, кој инспектор, кој началник и така натака, или кој министер, кој функционер. Така да лесно можеме да ги позиционираме, односно да ги да ги пронајдиме во градот Скопје. Во однос на безбедноста, Ѓурчевски рече дека не е изненадување дека секое физичко лице може да дојде до GPRS податоци за локацијата на друго лице. Тој апелираше посебно новинарите да бидат свесни за овие опасности. А ваквите настани во кои се засегнати и медиумите, ние со внимателност ке ги следиме и во иднина. Канал 5 се надева дека колегите ќе ги надминат своите недоразбирања и особено нема да дозволат ниско ниво на комуникација. Менуваме тема. Најверојатно уште утре ќе се знае дали Катица Јанева, по примерот на Зоран Кичеец, од истражниот затвор во Шутка, ќе биде однесена во куќен притвор. Адвокатите сметаат дека по завршувањето на истрагата, сега таа повеќе не може да влијае на сведоците, па затоа треба да и биде дозволено да си оди дома. Михајло Видимлиски. Дали екс-специјалната обвинителка Катица Јанева ќе излезе од Шутка и ќе замине во домашен притвор? Одговорот на прашањето најверојатно ќе биде познат утре, за кога според најавите Вишето јавно обвинителство ќе даде мислење на дополнитата жалба на нејзиниот адвокатски тим, кој смета дека со завршената истрага отпаѓа можноста за влијание врз доказите, па очекуваат судот да ја го укине притворот и да ја определи поблага мерка. Ја надополнивме жалбата со известувањето за завршена истрага, со што сметаме дека отпаѓа точката за влијание врз доказите, па оттаму очекуваме поблага мерка. Понатаму стратегијата за одбрана ќе ја подготвиме во договор со клиентот, а од утре ќе продолжиме да вршиме увид во доказите на обвинителството, меѓу кои се и оние прибавени со пимерки, вели адвокатот Дельо Кадиев. Освен исказите на доскорешните колеги на Јанева, обвинителите Лиле Стефанова и Бурим Рустеми, се и снимките кои веќе ги виде јавност. Од пимерки според извори во истрагата се користело следење на Јанева и тоа десетина дена пред да биде уапсена. Неделава увид во доказите најверојатно ќе направи и второ осумничениот, Зоран Милески Кичеец, кој веќе е во домашен притвор. Екс-шефицата на СЈО Катица Јанева веќе втор месец е во притвор како трето осумничена во случајот рекет за злоупотреба на службената положба. Дека под нејзино покривање се прекршувале безбедносните протоколи во СЈО, Канал 5 дојде до сознание минатата недела, кога извори од институцијата тврдеа дека така наречените бомби се преслушували надвор од зградата на ова обвинителство. Екологистите од Вардар среде Скопје го вадеа срамот на институциите и несовесните граѓани. Председателот на Бугарија Румен Радев за утре закажал консултативна средба на државниот врв за билатералните односи со Северна Македонија и поканата што ја очекува од Европската унија за почеток на преговорите за членство, објави NewsBG. Средбата ќе содржи во утринските часови, а темата е преглед на билатералните односи меѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија во контекст на резултатите од работата на Мешовитата експертска комисија за историски и образовни прашања и очекувањата за покана до Република Северна Македонија за пристапување во Европската унија.
Поканети се да присуствуваат премиерот Бојко Борисов, председателката на парламентот Цвета Караянчева, вице-премиерката за правосудни реформи и министер за надворешни работи Екатерина Захариева, координаторите на парламентарните групи, председателите на собраниските комисии за надворешна политика и европски прашања и контрола на европските фондови, на изборната комисија, како и представникот на мешовитата експертска комисија за историски образовни прашања. Граѓаните се почесто сами си го чистат градот. Како дел од активностите со кои се одбележува неделата на глобални климатски протести, неколку еколошки издруженија денеска во центарот на Скопје од Вардар извадија огромен број, верувара или не, автомобилски гуми. Таму беше Тамара Стојкова која ни ја пренесува поразителната слика за која одговорно се бара од несовесните граѓани, но и од институциите. Не ја суди книгата по нејзината корица е можеби најсоодветната поговорка која во моментов го опишува Вардар. Од надвор мирен и бесстрашен, но одвнатре крие многу непријатни тајни, како на пример автомобилски гуми. Нуркачки и рибарски друштва кои денеска дојдоа на помош на активистите од повеќе еколошки здруженија, во просек излекуваа по една гума на секои 3-4 минути. Дел од нив кои ги регистрираше нашата камера беа буквално неискористени. Темпото е дотаму засилено што денеска веќе се наоѓаме во ситуација да од Вардар мораме да вадиме гуми за кои што можеби не бевме свесни дека се тука. Е сега вие замислете го тоа ниво на свест кај граѓаните кога автомобилски гуми имаме во реката главна која што поминува низ главниот град и таа свест на надлежните органи каде што овие гуми се уште се наоѓаат тука. За мистериите кои ги крие нашата најголема река, но и воопшто за целата животна средина, активистите посочуваат дека институциите се уште се бавни за она која треба да им биде приоритет. Од тука и свеста кај луѓето е на ниско ниво, бидејќи никако да профункционира сегментот на одговорност. Ова е една двосмерна улица, бидејќи да постои одговорност кај оние кои што треба да се одговорни, тогаш и граѓаните би си рекле, чекај, ако овој може да го прави тоа, кои сум сега јас на сите околу да им загадувам. И ако постојат вистински санкции, тогаш веројатно и некој не би ни загадувал. Меѓутоа казни, нема санкции, нема одговорност од надлежните, нема. Не биди дјубре и понатаму ја продолжува својата мисија. Иако за себе вела дека прават успешна работа, сепак поголем успех за нив ќе биде кога нивната порака конечно ќе допре кај чинителите кои треба да бидат најзасегнати. Една слика, како оваа која ја гледате во моментов зад мене, вреди 1000 зборови. А овие вредни момци и девојки во текот на целата година преку 1000 слики пробуваат да ја доловат суштината и на граѓаните, и на институциите за значењето на еден збор – свесност. Економијата повторно тема за кавга меѓу власти и опозицијата. Ден по информациите од статистика за раст на индустријското производство, двете партии ги судри аргументите за тоа дали на економијата ја оди добро или лошо. Катерина Капковск. Економските параметри повторно ги скараа власта и опозицијата. Двете најголеми партии со своја оценка за растот и развојот на економијата во различни сектори. Според ВМРО-ДПМН, економијата во земјава го допира дното. СДСМ пак тврдат дека таа оди напред и парите се враќаат кај граѓаните. Опозицијата обвинува дека веќе 3 години власта не направила ниту еден капитален проект. Наместо патишта и железници имаме криминал и корупција, велат од ВМРО-ДПМН. Неспособност и неработата на Заев и неговата влада резултираше со кратење на над 50 милиони евра од ставката во буџетот за капитални инвестиции. Нема за нови градинки, училишта, болници, гасоводи и патишта. Има за партиски вработувања и полнење на јавната администрација. Власта пак тврди дека со капитални проекти ги решава суштинските потреби на граѓаните. Со домакинско работење ги исполнуваме ветувањата кон граѓаните, велат од таму. Наместо на стиропор, лажен барок и споменици, на што ВМРО-ДПМН ги трошеше парите на граѓаните, ние парите ги инвестираме за да ги решиме екзистенцијалните и суштинските потреби на граѓаните. Инвестираме како во надземната инфраструктура и обезбедување сигурни улици и патишта, така и во подземната инфраструктура, во водоводни и канализациони мрежи.
Низ територијата на целата држава изградени се преку 400 километри водоводни и канализациони мрежи, од кои само преку владени програми околу 250 километри. Инаку последните бројки кои ги објави статистика се однесуваат на економијата. Покажуваат дека индустријското производство во август пораснало за 9,8% во споредба со истиот месец лани и пораст од 5,5% за периодот јануари-август во однос на првите 8 месеци минатата година. Од ВМРО-ДПМН и денеска на пресконференција обвинија за малверзации преку Фондот за иновации. Заеви и СДСМ преку Фондот за криминални иновации испумпаа над 10,5 милиони евра пари на граѓаните. Фирмата Powerat Int Doel Струмица, близка до семејството Заеви, добила грант од 220 000 евра, но она што е скандалозно е дека апликацијата за рекламирање на фирми преку автомобили, за која се доделени овие 220 000 евра, е замислете ни помалку ни повеќе украдена и скопирана. И како идеја, и како интерфейс самата апликација. А и од СДСМ излегоа на прес, на кој ја обвинија ВМРО-ДПМН дека како партија изминативе години не се променила. Ништо не е сменето во Белиот дворец зад мене. Од централно па до локално ниво, ВМРО-ДПМН е посветено на деструкција, лажни вести и одбрана на криминалот. Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМН нудат само обнова на криминалниот режим, кога се богатеа неколкумина, а граѓаните тонеа во сиромаштија. Таквите политики на Мицкоски и ВМРО-ДПМН се поразени. Граѓаните нема да дозволат враќање во темното минато на изолација, криминал и корупција. Младите од земјава и регионот често се решаваат да заминат од своите матични земји во потрага по подобар живот. Како да се спречи или барам да се намали оваа појава? На оваа тема три дена во Крушево ќе дебатираат токму младите. Зоран Момировски. Дали да си одам или да останам е темата на тридневната меѓународна конференција за која дебатираат во Крушево 60 на млади лидери од 16 држави од југоисточна Европа. Истражувањата покажаа дека близу 70% од средношколците се подготвени да заминат од државава. Слична е ситуацијата и во соседна Албанија. Во Словенија пак, пред 4 години, сакале да останат 41%, сега само 34%. Слична е состојбата и во Грција, Хрватска, но и во Бугарија. Податоците кои што ги добиваме од регионалната студија за млади, која што во 2018 година ја изработи фондацијата Фридрих Еберт, покажуваат фрапантни податоци не само во земјите кои што се надвор од Европската Унија и кои што се стремат за влез во тие евроатлантски структури, туку и кај членките кои што се во Европската Унија, нашиот регион. Младите бараат да живеат во држави без корупција, соодветно да им биде вреднуван трудот, да добиваат работни места според образованието, подобра здравствена заштита, но и посакуваат поквалитетен живот. А ситуација у Хрватској е релативно јако реципрочна стање цела регија. Доста млади се иселјава. Значи стање у кој сме ми сада е тоа да смо ипак членица Европске Унија, па нам е и кретање у Европи пуно лакше и едноставније него осталима. Главни разлози за иселјавање су незадоволство, пуно образованих младих луѓи кои не могу наći послове за кои су се образовали. Приоритетно мислам дека е намалување на дискрепанцата помеѓу она што го учат младите навистина во формалното образование и она што е потребно на пазарот на труд. Не така одамна имавме голем процент на младинска невработеност, таа континуирано се намалува поради различни причини, пред се некои одредени политики кои што функционираат, но и бидејќи се помалце млади имаме во државата. Штом ќе почнеме преговори, значи имаме средства кои што ќе ни доделува Европската Унија, ќе се зголемуваат фондовите, минимум двојно поголемо отколку што бил досега, а може да биде и повеќе, ќе зависи како ние ќе се покажеме како држава во профиликувањето на средствата. И исто така ќе можеме да мешаме средства и од другите фондови, зашто новата финансиска рамка ќе дозволува компатибилни инструменти.
Заклучоците до оваа конференција ќе бидат испратени во парламентот, со цел истите да се имплементираат и во активностите на владата, ако не повеќе, тогаш трендот на иселувањето да се намали. Биди херој на срцето, дај ветување дека ќе живееш здраво. Под ова мото денеска се одбележа Светскиот ден на срцето. Во градскиот парк кај школка, во организација на Институтот за јавно здравје и Здрава иднина, Сдруженијето за превенција од кардиоваскуларни заболувања, а со поддршка на Министерството за здравство, на присутните граѓани им се одредуваше шеќер и холестерол во крвта, се мереше крвниот притисок и слично. Пораката е дека треба да живееме здраво, што значи со повеќе физички активности, што значи поздрава исхрана, умерена консумација на алкохол и стоп или не за пушењето. Кардиоваскуларните заболувања представуваат најголем здравствен проблем како во светот, така и во Македонија. И како што најавивме, во продолжение следува разговорот со вице-премиерот Бујар Османи. Со него разговараше Михајло Видимлиски. Господин Османи, германскиот Бундестаг даде висока поддршка за отпочнување на преговорите на Европската унија со земјава. Сега целото внимание е свртено кон Франција и кон Холандија исто така. Каков развој очекувате и дали ќе може земјава да смета на поддршка од овие две земји? Реално јас работам како работата да веќе е завршена, затоа што атмосферата е таква, информациите од земјите членки се такви и дека и Франција ќе одговори позитивно на аргументите кои што ги дадовме како држава во целиот овој период и во смисла на затварање на политичките прашања и резултатите во смисла на реформите кои што ги направивме. Така да атмосферата во овој секретаријат е веќе работна за после 17 октомври, кога ќе се финализира одлуката и започнување веднаш со подготовка на билатералниот скрининг. Германскиот Бундестаг, се разбира, даде силна порака кон останатите земји членки, но мислам дека и Франција е на иста линија заедно со другите држави, дека Република Северна Македонија е најдобрата земја преку која може да се даде порака до другите земји како треба да се однесува една земја европски. Дали со тоа е реално дека еве на 17 октомври може да се очекува Европскиот совет да даде зелено светло за почеток на преговорите? Јас мислам да, еве можеби прв пат вака оптимистички ќе го кажам дека мислам дека оваа година ние почнуваме преговори, само дилемата иако сметам дека предлогот ќе биде декември 2019 за започнување на првата меѓувладина конференција, тука не можам да кажам дали декември или јануари кога технички ќе биде спремен процесот, меѓутоа сум убеден дека добиваме датум за започнување на преговори. Господин Османи, изминатиот период бевте и актуелен со вршењето на увид во дел од институциите, дали се почитува законот за јазиците, ќе продолжите ли со такво темпо и во следниот период, па и во оние училишта каде што нема напишано имиња на македонски јазик? Видете, на 26-ти одбележавме Европски ден на јазиците. Само по себе тоа кажува дека прашањето на јазиците е европска вредност. Мојата функција е да ги промовирам европските вредности во оваа држава и се додека ја имам таа функција, ќе продолжам и да мониторирам дали се имплементира, независно кој јазик. Службените јазици треба да се почитуваат, законите треба да се почитуваат и таквите европски вредности секогаш ќе се обидам да ги мониторирам и да ги промовирам како такви. За крај уште една информација од светот. Полицијата во Полска користеше водени топови солзавец, а уапси десетици екстремисти кои се обидуваа да го запрат одржувањето на парадата на гордоста во градот Лублин, во конзервативниот исток од земјата. Владеачката конзервативна партија Право и правда го опишува ЛГБТ движењето како закана за полските традиции. А противењето за геј правата е клучна тема и на кампањата пред општите избори закажани за 13 октомври. Градоначалникот на Лублин го забрани одржувањето на парадата на гордоста, но судот ја поништи неговата одлука. На маршот на еднаквоста присуствуваа повеќе од 100 луѓе кои носеа знамиња во бојата на виножитото и транспаренти на кои пишуваше „Љубов е љубов“.
Тука се поздравуваме. Имајте пријатна неделна вечер.